Во петокот вечерта во Центарот за култура Бели Мугри беше отворена изложбата на карикатури со наслов „Сериозно најсмешно“ на авторката Ленче Стојменова, поет, писател, афористичар и карикатуриста од Кочани. На изложбата беа изложени вкупно 28 карикатури поделени во четири сета. Инспирација за карикатури, барем ова последно време, има во изобилие. Само треба да се најде. Дали ќе е тоа сатира, афоризам или ќе биде карикатура, има теми и има и дилеми и има и материјал. За прв пат е оваа изложба во Кочани, инаку карикатурите го пропатуваа светот. Време беше да ја видат и нашата публика, кочанската. Идејата е дека карикатурата, можеби некој се смее на истата, меѓутоа карикатурата има порака, па содржи и сатира, понекогаш треба да се подзамисли човек пред една карикатура. Не е сѐ смешно што содржи таа. Понекогаш дури и јас кога цртам или плачам или се смеам, без разлика што цртам. Настанот беше дел од програмата за одбележување на 50-годишниот јубилеј од основањето на Националната установа Центар за култура Бели Мугри, кој воедно ги промовира и роднокрајните автори од општината.